Во тек е реконструкција на главниот конак на манастирскиот комплекс Свети Пантелеймон, тука во Горно Нерези. Практично се работи за комплетна промена на прозорците и на вратите, промена на подот, реконструкција на кујните, реконструкција на санитарните јазли, односно тоалетите, нешто што навистина ќе го стави во функција манастирскиот главен конак, кој што долго време не беше во функција. Се работи за сума од 6 милиони денари, која што општината и МПЦ аплицира и ја добија од Бирото за регионален развој при Министерството за локална самоуправа. Ја користам приликата да се заблагодарам и до владата, и до министерот и министерството, и до директорот и до бирото за оваа помош која што ја дадоа за да може овој проект да се изведе. Практично, комплексот, манастирскиот комплекс Свети Пантелеймон, како што можете да видите, сега е, нели, манастирски комплекс и навистина сметам дека како таков заслужува внимание, бидејќи не само на Карпош, туку е белег и на градот Скопје и на државата како културно наследство заштитено со закон кое што го имаме во Македонија.